Претседателот на државата е татко на нацијата. И затоа Македонија е радосна што конечно после 5 години ќе избере вистински претседател на Република Македонија. Еве, после 5 години сите знаеме што чувствуваме кон претседателот на државата кој што веќе е во заминување. Сите знаеме дека беше само послушник на премиерот и ништо повеќе. И го гледам денеска премиерот по цела Македонија. Го фали Ѓорѓе Иванов со полна уста убави зборови. Антонио Милошевски вели тимски играч беше Ѓорѓе Иванов. Го гледам и Зоран Ставревски и Гордана Јанкуловска го фалат Ѓорѓе Иванов. И во еден момент го гледам Ѓорѓе Иванов, дури и тој е изненаден колку тоа бил добар претседател на државата.